Борис Мајсторов со одломка од Говорот од 1866 година. Је адет, госпоари, на свекој испитание да се речит по некое слово. Не оти народот не знаит што е харно и што е лошо. Та еден чоек можи да даскалесет еден народ. Умрен је денеска тој што думат оти со насијатите негој можи да донесит светло во еден народ. Свекој познаат харното и лошото. Илјаким, затоа уште појке сме залексаени оти, познаваја шем харното, пак сме закопчени за злото. Сум чул еден госпоар, хем умен, што рече ки оти не треби дидахија, свите го знаиме харното. Е, госпоаре, го знаиме, илја не го праиме. Господ велит: чувај се и суши блатата да немат хулера. Затоа Европјани станаа да и сушеет блатата. Затоа хулерата не извират од Европи, зашто блатата си и сушеет, се чувеет. Ако некој болен се поплачит на еден хеким умен и да му речит: аман, ти се молям, чаре за мене, сум болен и пет деци имам болни и друдзи пет имам закопани. Оваа чара ми е шубе, да не ми дојде од комшиите, зар и тие се болни. Тога што ќе му речит хекимот? Каде беше досега? Ти, чоече, си бил никаква вера, зашто си се не чувал. Ти, чоече, ми се пулиш не саде брлив, туку и катил. Зашто, даскале? Зашто си опрал чедата свои. Како? Така, паe ги. Аман, чаре за мене. Чаре. Не седи во блато и во смрдај, бегај. Ама не знаев јас оти блатото било лошо. Учи! Учи да знаеш да се чуваш. Думајте се, оти чоекот од кога ќе се родит, та дури да умрит, и дури да се стопит, све смрдее. И оти во дулокот на чоека еден голем резилак, голема будалашчина. А ние што праиме? Што сум јас? Што си ти? Ништо не си, рисјаине. Излези во Европа и ќе видиш оти не имеет нам токмо со дивите. Та што сум јас? Нула си ти. Ништо си ти. Свите работи со фодулок ги чиниме. Кога Господ ти вика: чувај се, многу појќе ти вика да си ја чуваш таткоината. Затоа, хер колку да биди чоек шоп и нечесен, пак таткоината му е најмила на векот, зашто татко имаме еден, а таткоината е многу таткои. Мајки имаме една, а таткоината е хилјади мајки. Братја имаме пет али 10, а таткоината е неброани браќа. Еден чоек што не си ја милвит таткоината појќе од татка и мајка и појќе од себе си, тој не можи да биди чесен чоек. Та ние сме имале разум. Ние сме се чувале. Што да е кабил и таткоината и чедата наши да му и продајме на владика. Зошто? Зошто ни сторил една визита. Зар е славјанинот еден голем кусур имат. Оту е многу прост. И како тој што немат лошина на срце, му се чинит оту свите такви се. Та така, колај се мамит, со еден збор, со едно тутунќе се. Тебе, тебе ти имам за лексаене, што се не чуваш, што си толку прост и толку аплос на срце. Дури таткоината мила си ја предааш и за владика да ја кабил крвта да си ја туриш. За ошчо, господаре? Кое добро сторил тој од кога е владика? Камо му димогеритија, како што му вели канонот царски. Тие луѓе што му дирисавте на митрополија, не ви истера без чест? Сега не си и пулит работите како сакат? Кога поможил тој на сирома си, како што поможвеа свите друзи владици? Кога поможил тој на схолија, како што поможвеа друзите пред него? Не земаат рушвети како напред, а хакот не му го дааме како за хатар? Тебе, тебе те опитвам, госпоаре. Толку си аплос, пак и шајп му излегвиш, и таткоината си ја предааш, и топлиш в пазоа змија што ќе те каснит. Та владика бил за лексаене. Не, брате, тебе, тебе предаачу ти имам за лексаене, што со света голотија ми си се оженал со борч и чеда си стекол, и си зел на душа, и си пулиш голи и боси и без тербие ти пулиш оти торбата ќе им ја обесиш на рамо и пак работа не ти се фашчат в рака за да и раниш. Тогаш што праиш ти? Ходиш у владика, му се продааш заедно со фамилијата твоја и со света таткоина и му лижиш саханит и му чиниш чажитлок. Од тебе што хајр? Кога си не можел ти да се чуваш сам себе, та ти ќе ја дочуваш таткоината, ти, саде за зијан си роден, и за тежина на земјата, и за молебствене. Кој смислил да си остаит потем смрт име живо и неумрено и да му се паметвит и пред луѓе и пред Господа? Та ние страмота е да се речиме христијани, зашто работите не ни се христијански. Каде се наоѓат у нас муабетот што го имеет Турци меѓу себе и се крепеат еден со други свите како браќа? Каде се наоѓат у нас благочестието што го имеет Турци на татка и на мајка и на свеки стар човек? Каде се наоѓат у нас гостолюбието што го имеет Турци и што јабанџијата не го оставаат гладен и жеден и на калдарма? Каде се наоѓат у нас познателност што ја имеет Турци и што доброто не ти го заборавеет до смрт? Каде се наоѓат у нас инсафот што го имеет Турци, што Херкулу да им згрешиш, ако падниш на аман, ќе те простеет? А ние се надеваме со свиот умот усмерисијани ќе појме право во рајот. Многу, многу се мамени. Светеното писание вели тоти: верата без работи добри е мртва. А ние кое добро сме сториле на таткоината? И хузуса, ако сториме добро, сами себе си го чиниме, сами себе се чуваме. Хајр, ние толку сме оддалечени од доброто, што правиот човек го имаме за будала, а музевирот за чесен. Свекое лошо за харно, а харното за лошо. Та затоа никако не можеме да се зачуваме. Свекој за харното свое печалит, а мошне малцина печалеет за харното од сиромашчијата. Затоа умираме како сеној и никој потем смртта не остаат име и слава да му се споменвит. Е, Рисјанине, што седуеш ти, оти фалјанкишија газнал дома ти. Дел ми сам ти го лаксаеш и се параш на него. Од една страна го лаксаш, од друга пак го честиш. Што ти требит да го лаксаш? Не мешај се со него. Имај го за форосан. Та тога да видиш али не се менвит Охрид, али не се чинит рај Господов. И остај оти на таткоината цела ќе сториш едно добро, туку и на форосаниот и нему добро му чинис, зашто ќе го видиш во малу време оти се сторил јагне, се сторил светец. Хајр сакаме да ни дојдел филјан и филјанкиши на визита, та сме страдале. И уште ќе страдаме. И ние, и чедата ваши, и мнукој, и премнукој ваши, свите тоа ќе го добиет од вас за мирас. Таксирати, друго ништо не. Иља кај ли е Господ на ова тргајне, на овие таксирати? Не. Господ ти даде разум и ти рече: „Чувај се“, а ти се не чуваш, та тргаш. Е, кој ти е кабаетлија? Та ние, госпоари, не можеме да речеме оти сме ја закрепиле старата слава охридска. Не можеме да речеме оти сме луѓе. Не можеме да речеме оту сме живи.